civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Разговарам со Дехран Муратов, мој другар и колега, дел од екипата на Цивил и од медиумската платформа на организацијата. Ќе слушнеме од Дехран што и како изгледаат неговите денови во овој период. Ќе слушнеме неколку негови размислувања и сеќавања на шарената револуција за која зборуваме денеска, бидејќи денеска е денот на граѓанскиот протест, денот кога започна шарената револуција пред 4 години. Здраво. Се прилагодуваме на новите методи, новите алатки кои што ни за на располагање, допрва и ние ги учиме за да излеземе во пресрет на граѓаните, да ги информираме секој дневно што се случува во државата. За жал гледаме дека и дел од нашите колеги веќе стануваат потенцијални заболени, да не ќе да го користам зборот жртви, затоа што се надевам и искрено сакам да нема жртви повеќе, не само од нашата фела, туку воопшто да не постојат жртви. Денот го поминувам со тоа што во текот на денот објавуваме содржини, ловиме лажни вести, дезинформации кои што за жал постојат се повеќе и повеќе, некои се обидуваат и оваа криза да ја злоупотребат. Слободното време го користам за учење на арапски јазик, односно арапското писмо, затоа што мојата сопруга е заврши теологија, така да сега јас имам прилика да сватам колку ствари ја бев радосен со тоа што мислев дека е тешко да учам едно писмо, тоа македонското, ама на арапското е малце дупло по тешко. Така да, прилика. Да, таа прилика како го поминуваме деновите во ова кризно време. Не би сакал да споделувам секој ден, ако веќе споделуваме случаи секој ден што се случуваше, ќе треба многу време. Затоа ја посврнал на една случка. Тоа е моментот кога се фарваше триумфалната капија. И кога прв пат на триумфалната капија се пишуваше зборот «Слобода». Тогаш имаше една активистка која што се стрча да напише со спреј «Слобода». Во истиот момент се појави еден лик кој што потоцна се имаше спекулација дека е брат на една одредена уредничка на една телевизија, но тоа не се докажа, каде пред сите тие луѓе ја удри шамар. Во истиот момент, затоа што јас бев еден од првите луѓе за да фатам подобра позиција да сликам и да документирам тоа како фрлаат со боја, во истиот момент јас бев зачуден и наместо да кликнам рец, да снимање, ја уклучив стендбај затоа што бев шокиран како некој се дрзнува девојче да удри пред толкава толпа луѓе, пред камери и пред сите. Зошто го кажувам овој случај? Истиот човек не беше ниту пипнат затоа што редарите, особено Павле Бојо Гоевски, застана пред него и го одбрани од линчување. Тој човек помина без ниту еден шамар да биде и удрен, ослободен и пуштен. Зошто го кажувам овој случај? Затоа што пред некој ден бевме сведоци каде што двајца луѓе во Штип тепаа девојче. Тие луѓе веднаш беа уапсени. Тој човек кој што пред луѓе, пред полиција и пред медиуми удри девојче, ниту одговарал, ниту бил приведен, ниту бил однесен во станица. Да каже зошто? Тоа е она момент кога неказнивоста некој си дозволуваше да удри некого, затоа што сакаше да напише «Слобода». Тоа е оној момент што сега овие делот луѓево, активисти на ВМРО, сака и тој случај што беа приведени овие двајца од Штип што тепа девојче, да го искористат за политичка кампања. Кажувајки дека еве нашиот министер Чулев веднаш реагира. Еве како за споредба.
И во тој момент, кога беше шарената револуција, кога тој човек пред сите луѓе ја удри таа девојка, беше исто министер од ВМРО. Сакам да кажам дека таа неказнивост од тогаш до сега гледаме разлика. Гледаме разлика дека некој веќе нема слобода, морам да ја кажам во наводници, за да удри некого, а особено не девојче. Затоа што гледаме дека сега, во овие моменти, се изборивме сите ние за некој што ќе се дрзне нешто да направи надвор од законот, дека веднаш ќе биде санкциониран и ќе одговара без разлика од која политичка партија, од која националност, од која религиска припадност доаѓа. Затоа ми беше важно, сакав овој случај да го спомнам, а има низа други случаи кои што доколку имаме простор секако дека би ги споделил. И текнува на уште една случка кога во еден момент Петри Царачини, активистот нашиот другар, даваше изјава пред односно држеше говор пред собранието. Во тој момент тоа беше едно од првите протести, само што почна, може би првиот, вториот протест од шарената револуција. Тогаш еден од граѓаните почна да кажува погрдни зборови за Петрит, за неговата етничка припадност, како тој сега нас, македонците, ќе не учи како треба, што треба. И во тој момент граѓаните што беа од дел од шарената револуција веднаш реагираа. И го запреа со зборовите, господине, вие утнавте протестот. Тие што зборат како вас и размислуват како вас, се на другиот протест, односно на оние контрапротестите што ги организираше ВМРО, тогашната власт. Тоа беше оној момент кога шарената револуција беше шарена. Затоа што секој можеше на свој јазик, на свој начин, да го каже својот, да ја каже својата порака, својот став, а сите да го разберат без разлика дали го знаат јазикот на тој што го говори. Затоа што пораката беше една и сите ја разбира на било кој начин беше искажана, на кој јазик беше кажана, а таа беше слобода. И таа слобода веќе се чувствуваше помеѓу граѓаните. civilmedia.mk Слободно, независно, отворено.